Во текот на изминатото дененоќие во Кочани нема евидентирано нови заболени од ковид-19, откако во текот на продолжениот празничен викенд беа регистрирани три лица позитивни на коронавирусот. Според информацијата од Министерството за здравство, во моментот вкупниот број заболени на подрачјето што го покрива Центарот за јавно здравје од Кочани изнесува 31, од кои двајца се водат како починати. Бројот на оздравени во нашиот регион и понатаму бележи позитивен тренд и во текот на изминатите 24 часа едно лице веќе не е позитивно на тестовите на вирусот. Од Министерството информираа дека биле направени вкупно 113 тестирања. При тоа потврдени се седум нови случаи. Од нив четири се во Тетово и по еден случај во Скопје, Прилеп и Кратово. Во моментот, вкупниот број на дијагностицирани лица со ковид-19 во државата од почетокот на епидемијата досега изнесува 1518. Бројот на оздравени пациенти е 992, а во моментот активни случаи се 441. Од вкупниот број евидентирани, досега се починати 85 лица.